se završi tamo kada što počne. 20 godina i uspješna karijera. Kako je čustvo to povijek da nisi aktivan rukometar? Pa, jedan den moraš da dojdi ova. Znači, bez spremen. Samo, sami te kažavte, dolgo vreme bev na terenite. Stvarno sonuvav jedan son. I gledav во тогашен Пелисер и гледав сите звезди и некога сонував да е дека ќе можам да бидам дел или сличен на нив. Во шала онака викам дека секој сон, за да сонуваш треба и да спиеш, а јас, Бога ми, си изнаспав преку 20-24 години точно професионално, значи од 16 години кога почнав тука во Пелисер, професионално се занимавам. Уживав во животот. Стварно среќен сум, затоа што и на крајот останав здрав. Мислам дека се трудев да бидам онака, да секојаш да помогнам. Никогаш не, што викаме ние, никогаш не се фолирав ни на терен, ни надворот терен. Може и тоа е силата што ме очува да бидам така толку години на терен. Ми представува стварно огромно задоволство што тука во Битола, таму каде што почнав, пред полни трибини, завршив онака како што самиот и си посакував. Малку ми него имале таа привилегија да игра за трите најдобри македонски клубови, Вардар, Пелистер и Металург, ти беше еден од нив. Играш и за Загреб, за Тулуз, за Винтертур, за Констанца најдолго време. Колку си задоволен тоа што го постигна на клубска сцена? Па, презадоволен. Значи, искрено ви кажувам, секој клуб некако ме врзува за нешто. Ако мене само едно ми е жал што кога јас играв, кога стварно добро играв, немаше овие фейсбуци, немаше социјални мрежи и тука малку закаснив со својата, да речем, со својата реклама. Првично првите титули на овој Вардар бев учесник, и тоа добар учесник, 97-ма кога го освоивме првиот национален куп за Вардар, па 99-та првото првенство. Па потоа преку Загреб, шампион на три пати со Хрватска, па се врати во Македонија, каде што 2004-та освоивме последната титула на Пелистер, двојна круна и купи и титула. Па преку Металург, првата титула на Металург, купи првенство, каде што бев MVP, и на првенство и на куп, преку Тулуз и сега во Констанца. Кои од твоите соиграчи и тренери би ги издвоиле така како по-добро, кој по-лош? Па секогаш во своје време, на пример, сега стварно ми е криво, на пример, што овој шпански систем не го фатив малку порано. Кога тука е веќе се тактика и ми е криво, на пример, што не сум соработувал со сега, на пример, со Раул, али не можам никако да се пожалам, затоа што денес, на пример, ми фалат 4 многу добри битни тренери. Ми фали еден Јовица Светковиќ, кој е селектор на Србија, фали Веселин Вујовиќ, селектор на Словенија, Звонко Шиндовски, селектор на Израел, и Лино Червар, селектор на Хрватска. Тие се може би нај битните тренери во мојата кариера, заедно со овие тројца, кои можам да кажам дека за мојата кариера може би највиновен е Цане Крстевски. Тој од улица малте не ме собра и ми даде шанса да играм. И после така и дојде и младинска репрезентација, каде што ми беше селектор Гино Средовски. Па прва селекција, А селекција, 96-та, кога сега го паметам, мечот со Луксембург, и првиот гол. И така. Кога сме кај националниот тим, повеќе од 150 одиграни меча, повеќе од 300 голови постигнати, беше дел и од најголемиот успех на македонскиот машки ракомет репрезентативен на Европското во Србија 2012 година. Сметаш ли дека Македонија ваква каква што е без тебе, има сили за да го подобри тој успех? Па не, мислам, јас сум објективен. Не, јас бев еден штраф добар во таа репрезентација, носители беа. Значи, ги знаеме добро. Нема да... Значи, стварно сум сигурен дека оваа млада генерација која доаѓа, трета генерација, значи по првата генерација што беше на Пепи Манасков, па втората генерација нашата на Кирил Лазаров, и оваа третата, мислам дека ќе ги повтори успесите на нас, и се надевам дека нема да биде таков поскако како што имавме ние кога дојдовме на голема врата. 10 години чекавме да бидеме дел од едно големо надпреварување. Еден мал хендикеп е тоа што ние го фативме Пепи Манасков во залез на кариера. Ова генерација го фаќа
Кирил Лазаров во залез на кариера, али младата екипа и работата на Металург мислам дека ќе даде се, ќе дојде до тоа, затоа што тие сите деца потекнуе од таа школа и се заедно секојдневно и само е тоа клуч на успех. И мислам дека многу брзо ќе дојде таа генерација од Талевски, Кузмановски, не знам да не Дрогишки, да не погрешам во ова, дека ќе биде успешни. Спомена кој од играчите тебе ти беа мотивација или инспирација да започнеш да играш ракомет. Која е твојата порака на оние млади ракометари и млади деца кои што можеби ти ќе им бидеш инспирација да почнат да се занимаваат со овој спорт? Па искрено, на пример, јас сега сум и дел од тренерската екипа во Констанци и често разговарам со младите. Мислам дека првично е треба да знаат младите што сакаат. Значи тоа е најбитно и да бидат реални. Значи јас никогаш ја сакав да бидам Пепи Манасков, ама знаев дека никош не можам да бидам Пепи Манасков затоа што Пепи беше дар од Господ. Јас секогаш тука ја гледав шансата да бидам еден Драган Маринковиќ, еден Томче Петрски, Боро Чурлевски, кои беа луцидни и ме инспирираше играта во одбрана и тука баш уживав. Во... Да, ми одговараше таа улога, се спремав добро и... Добро. Што понатаму? Понатаму, моментално ја обалувам функцијата на спортски директор во екипата во која и завршив во Романија. Малку е комплексна таа тема, затоа што надвор од теренот има многу работи кои ние не ги гледаме, ни јас како играч не ги гледав, а треба многу трчање, многу агилност и прави потези. Јас сега почнувам да соберам искуство и се надевам дека доволно ќе соберам искуство за да дојдам и да бидам пример на таа функција овде во Македонија, да направиме уште поголеми резултати, а зошто не и овде во Битол. Па едноставно мислам дека на овие простори не можеш ништо да планираш долгорочно. Се е тоа инстант. Би сакал првично да размислувам за тоа што таму ме очекува. Затоа што не сакам, се фокусирам на една работа и не сакам да размислувам за нешто за минато. Гледам само на иднина. Во овој момент сум таму и ќе направам се да бидам што подолго таму.